Во студиото на Здраво Македонија подива часот на гости ни доаѓаат. Професор доктор Петра Ламески, декан на Финки, Силви Бент и Ивана Лескаровски, охриѓанка која со својата храброст и упорност е пример за сите. Останете со нас до 11 часот. 9 часот и 11 минути. Ве поздравувам во овој дел од емисијата сите кои што можеби подоцна се вклучувате на програмата на Канал 5 и се разбира уште поголем поздрав за тие кои што не следат уште од рано наутро. А некако ова утро сум многу сигурна дека ќе останете со нас до самиот крај, бидејќи она што ни следува во продолжение, верувам дека ќе ви го задржи вашето внимание. Ќе зборуваме најразлични теми и верувам дека после оваа емисија ќе се чувствувате уште по некако охрабрени и исполнети. Но најпрво да си ја поздравам мојата драга колешка, ова понеделничко утро заедно со мене е Милена. Милена, добро утро. Добро утро од сите за тебе, за нашите гледачи. Да, заедно ја започнуваме оваа работна недела. Верувам дека ќе биде така како што кажа, ќе останат со нас затоа што имаме исклучително добри, интересни гости, гости кои што имаат што да кажат, гости кои што со своите животни искуства, професионални искуства ќе го збогатат ова утро. Да, јас само секогаш се плашам дали ќе имаме доволно време. Тоа секогаш ми е страво. Време ни недостасува, речи си секогаш, но затоа ќе ни дојдат пак и пак така и пак. Да, точно. Да ги представиме уште еднаш нашите гости. Веднаш до мене е професор доктор Петра Ламески, кој што е декан на Финки. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов и благодарам за поканата. Како сте? Дали сте добри? Одлично. Мислам дека прв пат ни доаѓате во Здрава Македонија, да. И последен. Да. Имаме со вас интересни финки теми и верувам дека малку повеќе ќе се заинтересираат младите да студираат тоа што вие го предавате на вашиот факултет. Веднаш до вас ни се Силви Бент. Добро утро за вас и добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдовме. Добро утро. Како секогаш како дома кај вас. Да, вие сте ни чести гости. Картичка за куцкање што малку ќе ви дадеме, но секогаш сме стрикни кога ќе ни дојдете во Здрава Македонија, кога ќе ни ја донесете вашата енергија. Фала ви многу. Задоволство е обострано. Вашиот медиум е зрачи со убава енергија, така да заедно сме секогаш и појаки сме заедно. Точно така. Ви благодариме многу. И веднаш до вас ни е Ивана Лескаровски. Добро утро и за тебе, добро ни дојде. Ви благодарам за поканата. Чисти задоволство ми е што ова утро сум ваша гостинка. После толку интервјуа кои ги имам дадено по порталите, ова е мое прво искуство вака. Телевизиско? Да, да. Баш ми е драго што и како ти е до сега чувството? Супер. Дали има трема, нема? Не, супер. Како патуваше бидејќи доаѓаш директно од Охрид? Да откриеме дека не ни си заспала? Не. Ќе те прашам кога стана, ама не си ни легнала. Не сум ни легнала, да, супер патував. Возбудена, позитивна трема. Супер. Да, имаме навистина секогаш вака кога имаме нека животна приказна за споделување, Милена ми е навистина тешко да ги срочам зборовите, но она што е најважно е дека си навистина многу храбри покрај се што ти се случило во животот и ми треба малку вака во Здрава Македонија да споделиме храброст, да споделиме сето она кое што некогаш е болка, сме го претвориле нели во нешто добро и позитивно. Но нема да започнеме со тоа, ќе започнеме со музика, ќе започнеме со Ангели ме носат, песна која што после долги години повторно ја слушнавме на Макфест на 40-тото издание. Додека ние зборуваме, јас би сакала да оди и настапот кој што го имавте на Макфест. Најпрво кажете ме како си поминавте и како е после толку време да се изведе оваа песна. Многу убаво. Преубаво. Лесно таа сцена како и имавме задоволство бидејќи бевме во ревијалната вечер кога настапија и сите колеги, сите победнички наградени композиции во текот на претходните 40 години. Така да тука беа колегите од наше време, да кажам, и веднаш се створи тој флуид, таа атмосфера сосема поинаква од претходните вечери, судејќи по реакциите на публиката и на луѓето што не среќава и на новинарите, сите го искоментираа тоа. Застанување на сцена и пеењето, Ангели ме носат од почеток до крај со нас, беше на публиката, беше на вистина едно, знаете како ве полни со, знаете зошто сте тука и си велите вредело сето ова претходно. Така да вистинско уживање. Можам да кажам дека одлично изгледавте. Значи Силви навистина блескаше како што треба да се излезе на една сцена секоја чест. Да, јас морам да кажам дека оваа сигурност на сцената мене ми благодарение на Елена Лука, која што секогаш стои зад мене во смисла на фестивалските настапи, позначајни настапи, бидејќи ја погодува мојата женственост и страшно кореспондира со своите креации. Така да, кога ќе излезем на сцена, тоа сум јас.
во секоја онака нитка на фустанот или на креацијата. Да, треба да знае да беше одличен, сега да не помисли. Да не сум Одлични, многу хубаво изгледавте двајцата. Многу комплименти дојавме на вистина со таа храброст, нели, од секојаш сме се носили екстравагантно уште од 90-та година па до ден денес. Многу работи знаеме да облечеме на целата естрада. Наистина се треба да се има храброст. Да, и сметаме дека таква голема халина, интересна, јас на голо со самото дело. Да. Секогаш Владко имаше некој костим кој што одговараше со мојот и од самиот старт кога се појавивме ги осмислувавме настапите и внимателно биравме што ќе облечеме, имавме свој креатор уште во тоа време. Така и треба, браво. Раде Василев работеше со нас. Така да, мислам дека тоа беше она што не издвои во самиот старт и секако по многу основи се покрај песната и реално секогаш. Некои луѓе велат со нетрпение чекавме следен настап да видиме што ќе облечеме. Да, следно. Тоа е исто така важно. Да. Можеме малку да слушнеме од вашиот настап? Да, може. Јас можам бесконечно да слушам. Исто. Да, неверојатна магија има. Zlatni neko svoji skazni nepovtorljivi. Koga odam kaj nego angeli me nose, koga ležam sa nego jasna neba sum, zvijezde eskorete me, vetru i raznose tebe, reka zlatna beskrajna, gradive mi teče. Koga odam kaj nego angeli me nose, koga ležam sa nego jasna neba sum, zvijezde eskorete me, vetru i raznose tebe, reka zlatna beskrajna, gradive mi teče. Zvijezde eskorete me, vetru i raznose tebe, reka zlatna beskrajna, gradive mi teče. Не, за свирите зајди беше. На Олгица. Конкретно, лично, да. Да. Па и таа песна исто на Драган Вучич, значи два безвременски хитови. Следната година ни ја понуди исто таа Така, песна. да, исто и ја слушнавме и Олгица. Да, Прекрасна песна, интерпретација, мислам нема што да се каже и за двете песни. Апсолутно, да. Добро, ќе зборуваме повторно за музика, имаме некои интересни факти кои што ги најдов за Ангели ме носат, но да се префрлиме малку на Финки, да не ни заспие диханот. Ја, го разбудиме со оваа музика, нема ти го бидејќи не сакаше кафе човекот, сега мора да зборува. Вие сте ново избран декан, од неодамна сте првиот човек на Финки, па кажете ни за какви новини се залагате во моментот? Финки е моментално, барем она што го имаме добивано како повратна информација и од партнерите од индустријата и од поранешните студенти, еден од најдобрите технички факултети, ба би рекол во регионот. И целта на овој деканат сега од септември па наваму е да ја зголемиме транспарентноста, повеќе да ја информираме јавноста за она што се случува во Финки, на што ние работиме, бидејќи она што го видовме беше дека ние многу работиме, меѓутоа некако Јавноста не знае. Јавноста не знае. Затоа сте и тука денес. Да. А има премногу активности. Еве вчера заврши еден хакатон, DigiEdu Hack, каде што имаше 12 тимови кои што работеа на различни теми за како беше дигитална едукација, меѓутоа и за менталното здравје во дигиталната ера. Браво. И дава различни идеи. Имаше и од 9-то одделение дечиња па до студенти на факултет до 4-та година. Беше многу јака конкуренција, да речем, сите има прекрасни идеи и напорно работеа во текот на викендот на тој хакатон. Имаме и многу други активности кои што се случуваат, многу проекти на кои што работат колегите и постојано нешто се случува, меѓутоа што најверојатно или така сме воспитани да бидеме скромни и само да си ја работиме работата професионално.
Напорно работиме, малку се фалиме и јавноста мисли дека ништо не се случува. Да, никогаш треба можеби малку и по Секако. така да се кажува јавно за да стигне до луѓето. Не секој има пристап нели лично до вас или некој што студира таму. Да. Колегите на Финки и наставниот кадар и административниот кадар се постојано во чекор со времето и ние цело време се трудиме се да осовременуваме. Сега нели ера на дигитализацијата, да инкорпорираме дигитализација, кај нас тоа не е веќе ново, уште од пред короната почнавме со дигитализација на процесите и во короната ние успеавме наставата да ја префрлиме од физичко присуство онлайн во текот на 3-4 дена. И во тој момент само сите наши системи кои што постоја физички на компјутери ги ставивме да бидат онлайн. Малтене тоа се случи и како одеше работата, најголем дел од процесите кои што ги имаме се дигитализирани, бидејќи имаме и многу студенти. Финки има текно 4500 активни студенти, барем така ни кажува системот, и тоа не прави најверојатно најголемиот технички факултет во регионот. Предизвиците се тука, меѓутоа, пардон, тоа што го правиме постојано е да бидеме во чекор со времето, да бидеме модерни, да бидеме актуелни, бидејќи и самата област или областите во кои што работиме го бараат тоа. Го бараат тоа. Вие ако не сте модерни, не знам кој е. И оди напред, во светот оди напред, мора да ги следите. Да, нашата конкуренција не е локална, ние се бориме со светскиот пазар. знам. Браво. И тоа. Зошто Финки? Што им нудите на матурантите и на идните студенти? И покрај тоа што нели немаме зграда, во просториите на техничкиот кампус каде што сме, имаме опремено најмодерни лаборатории. Имаме преку 300 работни станици, каде што студентите може да работат практични вежби, практична настава. Имаме центар за пресметување со високи перформанси, имаме супер компјутер, ќе го наречам, за развивање на алгоритми со вештачка интелигенција. Сега со новиот проект кој што е добиен Везилка, планираме да ги унапредиме тие сервиси, да докупиме опрема за тој центар и имаме доста јака опрема за cyber безбедност, cyber security и друга опрема која што му е достапна на студентите. Нашите студиски програми се најмодерни, се во чекор со времето и секогаш ги користиме оние легални рамки на унапредување на студиските програми, колку што ги дозволува Одборот за квалитет на високо образование и Одборот за акредитација. Околу 10% од наставниот материјал да се менува, ние тоа го правиме секоја година, бидејќи и мораме да го правиме. Моментот кога излезе на пазарот ChatGPT како една револуција во вештачката интелигенција, веќе следната недела имаше професори кај нас кои што почнаа да предаваат за како ChatGPT да се користи, тоа беше доста интересно. И тоа е многу интересна тема, да ги едуцираме малку и нашите почитувани гледачи за тоа. Дејноста наша, уствари, областа наша не е само користење на вештачка интелигенција, нашата област е правење на системи со вештачка интелигенција и правење на вештачка интелигенција. Нешто што јавноста може би не го разбира е тоа дека едно е да користиш продукт, а вештачката интелигенција ќе ја наречам продукт, а друго е да правиш таков продукт. Нашите студенти се обучуваат како да направат вештачка интелигенција. Вие сте на едно друго ниво. Да ја користат вештачката интелигенција, тоа се подразбира кај нас, тоа мора да го прават. Да, ќе се навратиме подоцна сигурно на тоа, бидејќи се уште има некои подвоени мислења околу тоа колку е добра или лоша. Ајде, подоцна малку повеќе ќе ни раскажете за тоа. Може да преминеме малку и на Ивана, да, која што дефинитивно остава впечаток на една позитивна, ведра, убава девојка, жена и така изгледаш, но можеби малку луѓе знаат нешто се сте поминале во животот. Секој има свои битки, свои предизвици и останатите можеби не знаат за вашите, но каков е вашиот пат по кој што сте оделе, со што сте се соочиле? Па би започнала од моето детство, кое што е единствен период, каде што нема турбуленции. Родена сум во Прилеп и израсната во љубов и хармонија, за да денес моите родители бидат пример како јас да го растам и воспитувам моето дете, додека моите браќа се мојата лева и десна рака. Но само на 15 години животот за прв пат ми задава еден тежок удар и се соочувам со една здравствена ситуација за која се потребни повеќе години до мое излекување. Тоа се завршува добро, фала му на Бога. На своји 20 години го сретнувам човекот на мојот живот,
за да на 21 година станам негова сопруга и веќе 15 години сме во успешен брак. Нашиот сон беше да станеме родители и за кратко време тоа се оствари, но среќата траеше многу кратко. После раѓањето на нашиот прв син Паоло, за само неколку денови тој почина од респираторен дистрес. Кога едно дете од 21 година го губи своето дете, нема збор со кој може тоа да се опише, но за тој период се чувствувам, се сеќавам многу малку, бидејќи бев во едно вистинско бунило. И мислам дека од тоа бунило се разбудив кога останав бремена со мојот втор син, Аритон. И тогаш конечно мислевме дека вртиме еден нов лист, едно ново животно поглавје, но тоа беше само наша желба. После раѓањето на Аритон, кога мислевме дека се ќе биде како што треба, за неколку месеци го губиме и него. Ако со диагнозата на Паоло се помиривме, респираторен дистрес, со причината за смрт на Аритон никогаш не се помиривме до денес и единствена грижа на совест имам што тоа не го истерав до крај. Што беше причината? Причината, една беше причината од страна на лекарите, но ние сметаме дека се работи за лекарска грешка. А тие ви кажаа дека имало некаква диагноза, болест, значи, нешто? Аритон се роди во 34-та недела, но работите напредуваа и веќе ние бевме се едуциравме како треба да постапиме кога ќе го земиме дома, нели децата кои се родени пред време имаат проблем со белите дробови. Така. Но ненадеж ситуацијата се влоши и Аритон почна да отекува во целиот стомак, да добива страшни отоци, за да исходот биде смрт. Самиот тој начин на кој ми беше соопштено, таа тортура, тој е хорор кој се памти до ден денес и не се заборава. После смртта на Аритон ми требаше долг период за да се психички да се стабилизирам. Тогаш прв пат помислив да постигнам по мојот живот, но Господ е тој кој прави чуда и одлучивана да продолжи да живее и да се бори на начин како што се бори и денес. Следуваа низа на абортуси, но кога зборувам за абортуси, некој погрешно да ме свати, но за мене тоа не е толку страшна болка за разлика од болката која ја доживеав. Веќе во својот ум имав зацртано дека никогаш повеќе нема да се остварам како биолошка мајка и нашиот следен чекор беше да посвојам дете. Но Господовите патишта се чудни и јас останувам бремена со моето чудо Роман, за кој мора да ја спомнам Мија Костов и доктор Дракулевски, с кои од самиот почеток кога останав бремена со Роман беа сигурни дека таа приказна ќе биде успешна, иако јас бев скептик и имав страв. Оправдано бе. Да. Сепак Роман вистина беше успешна приказна. Се роди на крај од 6-ти месец. Беше 35 дена на интензивна нега. И кога сме кај тоа, тие 35 дена за мене беа најтешките и најдолгите 35 дена. Не само поради тоа што Роман беше на интензивна нега, туку поради тоа што бев сама. Сама во смисла, во истиот момент кога се раѓа Роман, мојот сопруг се справува со 2 тешки операции. И јас 35 дена функционирам буквално како робот. Одиш од една клиника до друга клиника. Се извинувам. Нема Слободно написала. Но како круна на таа победа беше тоа што успеав во исти ден од болница да ги земам и Дејан и Роман. Чувството не можам да го опишам тој ден, тоа само се доживува, но траумите кои ги носам од тогаш, можам да кажам дека до ден денес ној ќе проверувам дали дишат. Тие се тие трауми. Што те водеше тие 35 дена? Кажа дека биле најтешките денови. Да. Со која мисла се тешеше себе си или како да кажам, што си зборуваше? Бидејќи сите често си зборуваме сами со себе. Не знам ако ти кажам, не знам дали ќе ми веруваш, но не знам што мислев. Буквално кога ќе речам робот, буквално така се чувствував. Дејан беше во ремедика, Роман беше во систина и јас само правев систина ремедика.
Во Систина ми беше дозволено Роман да пие моje млеко. Одев таму да го посетам него 2 пати, се враќав, седев 24 часа со дејан. И не знам, Господ, јас викам, Господ да ми ја зачува само силата, друго се можам. Да. Но кога мислев дека се смири, дека се е окей, тогаш канцерот зачука на мојата врата. И ми се преостанати уште 5 месеци до на успешен канцер-фри период, кој се нарекува. Да. За тоа се заслужни доктор Карагиозов и доктор Муратовска, кои беа моја поддршка целата таа битка. Знаев да се пошегувам на моја сметка и да кажам канцерот не ми може ништо и навистина не ми можеше ништо. Повеќе бев оптеретена со моите најблиски кои тоа го доживеа малку потрауматично. За мене беше ништо во споредба со тоа што го поминав. И сега можам да кажам дека го поминувам исто еден од најтешките периоди, зашто пред 2 години на мојот син Роман му се дијагностицирани 5 дијагнози. Значи од здраво право дете, полно живот, губи 8 килограми и настанува нашето патешествие. Во Србија му се дијагностицирани дијагнозите и сега ја водиме таа битка. Пред 6 месеци доктор Камнар во Систина изврши операција. Бескрено му сме благодарни на 2 стапала. И сега одиме ден по ден, чекор по чекор. Со што се соочува? Можеме ли некако да помогнеме, освен со убав збор и мисла да споделиме? Да, Роман има инсипиден диабет, кој се смета за ретка болест. Диабет тип 1. Има аденом, или познато народски тумор во хипофиза. Има епилепсија и ги има тие проблеми со одот, што изгледа му се одраѓање поврзани со мозокот. Но Роман е пример како се сака животот. Браво. Роман има 10 години, но секој ден ни дава нови живот лекции. На некои негови прашања немаме едноставно ни одговор. Премногу е зрел за годините и премногу се бори. Кога сега би го виделе Роман, вие не би поверувале дека Роман има толку здравствени проблеми. Сонце, да, ќе го видиме подоцна на Тој е херојот на мојот живот и тоа е единственото нешто што ме држи во живот и ме држи да продолжам да бидам ваква каква што бев досега. Ивана, секоја чест, не знам што да кажам. Може ли да те гушнам? Може сите Можеме да учиме од храброст, за храброст од тебе буквално. Секоја чест. Владко, Силви, Секоја чест. професоре, вака кога слушаме тешки животни приказни, сакам да кажам со успешен крај. Често пати верувам се прашуваме зошто се нервираме за баналности и на какви се ситуации посветуваме многу енергија и внимание. Точно така. Силви, добра ли сте? Малку подоцна. Да, И јас сакав нешто да кажам, ама никако не се чувствувам ни јас дека треба нешто да кажам и дали можам да кажам. Може би се би требало јас да бидам малку во овој момент поподготвена од тебе, нели, со оглед на искуството, но веројатно може би поинаку доживувам затоа што сум и остварена како мајка, исто и како Силви, не дека тебе ни тежал таман работа. Ме разбираш што сакам да кажам, но ти благодарам. Ти благодарам за тоа што јас ова што го слушнав, сила си давате еден на друг. Ти на синот на тебе секако и сопругот тука. Кој што е тука за камерите, да, истото во го секој момент поминувам. покрај тебе. Али главен принц е детенцето. Да. Ивана, Тој е главниот кој што ова сила која што слушам од вас, можеш дете да ми бидеш комотно, дозволи да не те пресирам. Господ стои до тебе. Ова што ти го можеш, ретко кој може. И е навистина, кој знае, Господ обично не ни дава нешто што не можеме да издржиме, ама ги бира луѓето што се храбри и што тоа го можат. Јас ти посакувам уште многу сила, уште многу. Бидејќи ја имаш, ама ќе ти треба. Има зашто да живее. Јас секогаш викам дека друг ова може би не би можел да го издржи и затоа Господ ме одбрал мене, јас да го носам овој крст и вака да се соочувам со животот. Баш така. Многу убав поглед на се, браво. Кога утре би ми бил последен ден, јас денес би живеела максимално. Така. Браво. И секој утро останувам полна со живот и љубов.
Тоа е она што ме води во И се животот. восхитувам и ова е Благодарам. начин на кој што треба да се справува со проблемите и со она што животот ни го носи, бидејќи не знаеме што ќе е тоа. И секогаш кога ќе се слушнат вакви приказни си велите на вистина. Боже, за какви апсурдни работи се нервираме и Да. што све ни е многу страшно во живот. Да, и нервоза, а всушност какви А кога се животни борите приказни за постојат. есенцијални, основни работи кои што грандиозни во исто време, живот, поготово свој живот, па животот на своето дете, навистина е премногу за едно такво младо битие како што сте вие, но само напред, само напред. Благодарам, ти благодарам од срце. Можеме ли да Силви. помогнеме некако, ви Цеце Преска спомена, еве, како екипа, како Еве медиум, и ние сме тука исто. како луѓе пред се. Наша одлука, бидејќи искрено бевме разочарани од здравството во Македонија. Единствен наш спас беше Систина, ова не е никаква реклама, но навистина Систина се покажала дека Добро сте имале позитивно повеќе искуство. наврати нас не било од животно значење. Одлучивме Роман се лекува во Ниш, Камнар го имаме во Систина, но другите лекувања му се во Ниш, каде што кога во Македонија не знаеа што се случува со Роман, во рок од 24 часа во Ниш му ги открија сите 5 диагнози. Нешто што кај нас би траело кој знае колку. Професор Радич и неговата сопруга, која е главна сестра на цел клинички центар во Ниш, ни го отворија нивниот дом и стана наше семејство. Значи, Браво. толку ни подадоа рака, Браво. тоа никој не би го направил. Единствено нешто што можам да препорачам како апел, да се обрни малку внимание на здравството кај нас, посебно сега во мојот случај со сензорите за диабет, крајно сум разочарана, секојдневно водам битка по социјалните мрежи за тоа. Ајде тоа што не ги добивам навремено, за Роман ги купувавме, па државата ми ја одобри, бидејќи Роман е роден во Македонија, иако не се лекува тука. Државата ми ги одобри сензорите, но не ги добивам редовно, а кога ќе ги добијам, треба да трае 14 дена, а ние веќе за 3 до 4 дена сензорот исклучува. Ни се кажува треба повеќе вода, не знам и што. Ние користиме сензори од цел свет, купуваме и се безпрекорни. Значи треба многу на тоа да се обрни внимание, зашто има родители кои не се во можност да купат сензор, зашто тој сензор, еве да кажаме 100 евра за 10 дена. Тоа се Да, тоа ми е апел и сега последниве денови се занимавам со тоа и водам битка за тие сензори, а за друго не сакам да коментирам зашто ако некој има право да е бесен и лут на здравствениот систем, тоа сум јас во многу наврати. Ако почнам да зборувам, нема да ни стигне цела емисија. Верувам, да. Немам што да додадам, некако тешко ми е да си ги срочам зборовите јасно, затоа ќе направиме реклами што пауза, идат. Милена. Да, може да одиме со реклами, па потоа ќе продолжиме.